Немојте да гледате CNN, BBC и Euronews. Немојте да гледате, можете да затапите. Знаеш што е да затапиш? Да. Има некои документарни филмови сега одат за мојата земја на BBC, на CNN. И вака, неколку минути трае документарниот филм и во него има една запалена куќа, еден Запалена превртен къща, Да. Еден превртен трактор, Да. едно бесно куче, една забулена Албанка и еден терорист со калашников. Тоа не е мојата земја. Од каде тоа е мојата земја? Дојдете да видите каква е мојата земја. А как, Ќе дојдеш. Как изглежда твојата земја? Па мојата земја е убава само таму, не е убава само таму каде што сега се случуваат идиотски работи. А тоа знаеш каде се случува? Тоа се случува некаде горе во планините, каде што група индијанци се собрале за да пукаат со четири пушки. Морам да ти кажам ова. Морам да ти кажам ова. Со мојата кола дојдов до митницата. А немало българска кола која сакала да дојде до Македонија да ме земе. Па тоа не е ли тажно? Па јас морав со мојата кола да одам до таму, па да одам пешки преку митницата, да не забравам да ги поздравам Ѓуешево, граничен премин, митничарите нема да ме пуштат назад за Македонија. Морам да ги поздравам митничарите од Ѓуешево. И тој страв што ви го всадиле BBC, CNN и Euronews, треба едноставно да го заборавите. Нема зошто да се плашите да доаѓате во Македонија. Зошто? Па јас треба да се плашам да дојдам во Бугарија? Па тука со џип не смееш да дојдеш, ќе ти го земат.